Почитувани граѓани, почитувани медиуми, покачените сметки за струја за дури 30% се уште еден огромен ценовен шок за граѓаните после поскапувањето на храната и парното. Астрономски високите сметки за струја се директна последица на неспособноста на владата на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ. Со укинувањето на субвенциите за струја, ВМРО-ДПМНЕ жестоко удри по џебот на граѓаните. Во финансиски најтешкиот месец во годината, сметките за електрична енергија се драстично повисоки, споредено со претходните месеци. Соочени со сметки кои достигнуваат од по 8000, 10.000, 15.000 денари, дел од граѓаните бараат начин како да ги платат, а други бараат коригирање на сметките. Ова, почитувани, се само дел од низата погрешни одлуки и политики на ДПМНЕ, со кои за осум месеци го срозија стандардот на граѓаните. Ова е доказ за нивната незаинтересираност за животот на граѓаните. Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ, без грам емпатија, со своите погрешни политики, ги втурнаа граѓаните во егзистенцијална криза, историски најбрзо го доведоа народот до просјачки стап. Оставени на милост и немилост, луѓето се доведени во состојба да бираат дали да платат сметки за струја и парно или да купат храна. ДПМНЕ ги изневери и ги разочара граѓаните, едно ветуваа пред избори, друго прават како власт, граѓаните се оставени буквално сами на себе. СДСМ, почитувани, има решение. Ја повикуваме владата итно да донесе одлука за укинување или намалување на ДДВ-то за струја и парно, како помош за граѓаните да го пребродат овој тежок период. Ви благодарам.